Берово е со најмногу невработени магистри по глава на жител, покажуваат официјалните податоци на Агенцијата за вработување. Дури 13 магистри и еден доктор на науки и покрај своите високи научни дипломи чекаат на ред за вработување во Беровската подрачна единица. Втор на листата веднаш по Берово со 10 невработени магистри е општина Делчево. Статистиката покажува дека и во источниот дел на државата има 60 невработени магистри, од кои 60% се жени. Најмногу невработени има во Штип, дури 17, во Кочани 14, во Пробиштип пет, а во Виница само еден магистар. Ниту титулата доктор на науки повеќе не е виза за брзо вработување, покажуваат официјалните податоци. Тројца доктори на науки, еден од Делчево и двајца од Штип, се сѐ уште водат како невработени. Во петте подрачни единици засега регистрирани се 1073 невработени со високо и 2595 лица со средно образование.